Конечно, Македонка ќе се приклучи на канализационата мрежа. Од денес почна изведбата на првите 30 индивидуални приклучоци, кои надоместокот за приклучок го платиле. Главната канализаciона линија веќе е изведена. Ние денес започнуваме со приклучоците. Значи, започнуваме од овде, некаде за 20 до 30 дена, сите граѓани во населја ќе бидат вклучени во канализационата мрежа. Досега Македонка беше приклучена на стара канализациона мрежа, што за овдешните жители беше вистинска ноќна мора. Па имаше, но па започнуваше там доле на тоа дека што се уливат. Од двај дел и од таа дел, там се заедно уливат канализациите. Сепак, како новата канализација ќе функционира, меѓу другото ќе зависи и од самите жители. Кога ќе се пушти новата канализација, за да нешто правилно функционира, пред се треба да биде правилно изведено и по два правилно се користи. Ако граѓаните пуштат пред се влажни марамици, значи не може тогаш да кажат дека некој друг е крив заради нефункционалноста на нивната канализација, а убаво е населбата да не мириша на фекалии. Главната канализациона мрежа во Македонка е со должина од околу 1 километар, а нејзината изградба чинеше приближно 4 милиони денари.